премиерот Христијан Мицкоски вчера беше учествуваше на самитот на Европска политичка заедница заедно со лидерите на уште 26 земји во Будимпешта. Што ни носи оттаму освен неговата куса средба со Макрон, разговараме во продолжение со колегата Среген Ивановиќ. Навистина ни недостасуваше да ја новиме, морам да признам. Мало бев на фудбалски натпревар, гледав Црвена Звезда Барселона, многу во си поминав. Не можам да кажам дека вие ми недостасувавте. Така, верувам дека било така. Одлично било. Благодарам што си повторно заедно со нас. Ајде да ги заанализираме и покрај тоа што си бил на спортски натпревар, верувам дека со будно око ги следиш сите случувања. Што се случуваше во Будимпешта? Па да, тоа е, нели, Европска политичка заедница, име кое што некако дојде до на историската европска економска заедница, па нели се како и економија и политика заедно има како една вид на дополнителна интеграција на Европската унија, бидејќи на ЕУ не и фали, не и фалат пари, фали политика и фали организација повеќе, и тоа е тоа што и недостасува на унијата за да биде нели еднаков играч на светската сцена со останатите суперсили. Тоа што би можело да се, нели, пошто веќе имаме овакви средби во низа, Мицкоски се сретна со францускиот председател Еммануел Макрон и он, да, тој повторно изрази голем оптимизам од за тоа дека ќе успее Македонија, нели, да победи во своето настојување да се промени онаа рамка за преговори со Европската унија. Тоа е, нели, значи, наместо веднаш уставни измени, тие да бидат, нели, со одложено дејство, да се изгласаат сега, но да бидат со одложено дејство, односно да стапат на сила во моментот кога ќе станеме полноправна членка. Значи, тој вели дека е оптимизам, дека сите ги слушнале неговите аргументи, дека се на наша страна, но изјавите кои по тие средби ги даваат, нели, сите тие државници, вклучувајќи го и францускиот председател, не вела такво нешто. Значи, тој си кажа дека Франција ја поддржува Македонија на Европскиот пак, доколку Македонија ги испочитува преземените обврски. Не беше единствениот што го рече тоа на овој самит. Имаше и други, нели, дипломати и представници на други држави, на самата Европска комисија. Што значи тоа? Дека вие сте се согласиле, Македонија се согласила дека ќе биде, дека ќе го промени уставот во оној, нели, во оние протоколи кои беа подпишени со Бугарија, а потоа и со Европската комисија, и дека со преговорите за името, значи, ќе почнат за името, јас извинувам, преговорите за Европската унија, за нашиот пат за членувањето, кои се многу напорни и долготрајни, ќе започнат во моментот кога ние ќе ги направиме тие уставни измени и ќе ги внесеме македонските граѓани со бугарска самосвест, ќе ги внесеме во уставот, како и други бројни, нели? Во нашиот устав тоа се вели делови од други народи. Значи, пак ќе кажам, делува малку збунувачки тој оптимизам на Мицкоски, на нашиот премиер, кој, ете, повторам, нели, постојано се среќа, постојано вели дека е се поголем оптимист, изјавите на луѓето со кои што се среќава, со кои што има состанок, го говорат токму спротивното. Би сакала во контекст на ова да позборуваме и за Марта Кос, новата еврокомесарка за проширување. Марта Кос, кандидатка за нов еврокомесар. Таа вели, билатералните проблеми не смеат да останат трајни пречки на патот кон Брисел и затоа ќе се работи на тоа. Има повторно една позната флоскула, но повторно и таа на некој начин тоа што досега го зборуваше во нагласувам. Европската комисија, значи, тие комесари, тоа сега ние некојаш премногу им даваме значење, нив, значи, тоа што ќе го каже Еммануел Макрон, тоа има политичка важност, тоа е, нели, може да се види, да се опипа, бидејќи вие за да отпочнете преговори, потребно е лидерскиот совет на Европската унија да ви даде зелено светло. А сите овие, нели, европски комисии, тие тела, совет на Европа, тоа се совет од давни тела кои немаат никаква политичка
тежина или парламентот и така натака. Е сега за жал ние цел време комуницираме нели со тие комесари, со тие представници, емисари и така натака, кои што нели ни вела тоа направете го, нема гајле, уште ова направете го, нема гајле, нели ние ги слушаме многу послушни, ние сето тоа го правиме, кога дојде нели на тој министерски совет, односно лидерски совет кој еднаш годишно се среќава, некаде обично пред нова година, е тогаш имаме голем проблем. Тогаш едноставно нели тие луѓето што одлучуваат, а тоа се нели во моментов тоа се Шолц, тоа е Макрон, уште неколку мокни европски политичари, не Урсула, Европска комисија не одлучува ништо. Значи тогаш имаме проблем, тие не знаат ние што сме направили, што било побарано од нас и дека уште ова не било побарано, тие не знаат, немаат врска со тоа, бидејќи тоа се одвоени тела, тие треба да ве пуштат во својот клуб. Точно дека имаат Европска комисија, но обично нели во Брисел и во Страсбург се плаќа, се праќаат луѓе по казна да не пречат, да не прават штета во домашната политика, тие ги праќаат, така беше некогаш во Југославија кога за да не пречи во Скопје го праќа на функција во Белград во сојузните тела. И тоа е многу слично сега на овој начин, затоа ќе кажам ние не треба да бидеме преголеми оптимисти, но не треба да бидеме ни песимисти. Значи направени се големи штети во нашите дипломатија, не мислам само на минатата власт, него во континуитет се направени. Ние никогаш тоа сериозно го немаме сватено. Нашата надворешна политика е многу несериозна една гранка од нашето, од нашите институции. И многу грешки се направени и мислам дека тие многу е тешко да се исправат. Но не треба сега се направат на нови грешки во чекори, само за да се добие некакво мало помрднување, поместување. Значи треба да се сочека. Не сум сигурен дека времето баш за нас работи, но не треба брзо плета да се влезе во некој нов договор, во некој ново. А тоа што ова кандидатка за еврокомесар за проширување, таа вели, дали нема да дозволиме билатералните спорови да бидат пречка. Да, ама кога имате билатерален спор на земја аспирант и земја полноправна членка, тоа што немате друг начин освен притисокот да го насочите кон земјата аспирант, бидејќи полноправната членка е полноправна членка и ветото е нели механизам во одлучувањето на Европската унија, така да значи тој таа насочена енергија од еврокомесарката за проширување, еврокомесарката Коска е се уште нели не е избрана на таа функција, не е формализирана. Предпоставам дека ќе биде насочена кон нашиот државен врв и кон нели секојдневно едно притискање да попуштиме и да ги донесеме уставните измени, што многу ми насметат и дека ќе се случи по изборите, иако не сум ја токав оптимист. Па, Косту, што еднаш ќе ја цитирам, вели Македонија треба да го промени уставот како што вети, ништо повеќе и ништо помалку. Значи, и тоа го кажа меѓу другото. Уште... Добра, ама не е многу мала работа ви да барате еден устав да се смени. Не, воопшто мала. На земја, особено под притисок, бидејќи уставот е тоа што уставот ја формира државата. И сега вие ако го менувате толку често уставот поради надворешни притисоци, тогаш тоа и не вреди. Да. Би сакала да влеземе малку во доменот на Андоновиќ, сакам да го слушам твоето размислување со оглед на промените во Америка. Новиот претседател ќе биде Доналд Трамп на Америка и колку тоа би влијаело врз Европската унија, дека има ли некакво влијание неговото доаѓање на оваа позиција? Неговото неинтересирање за европската политика, тоа е најнезаинтересиране за Балканот, за нашиот регион, ќе донесе, да, ќе има импликации од неговото неинтересирање. Значи, ќе има многу помалку Америка во Европа. Тоа е, да кажеме, многу лошо за нашите евроинтегративни процеси, бидејќи јавна тајна е дека нас Европа не не сака премногу во своето друштво, колку што Америка не сака да бидеме во тоа друштво, поради своите геостратешки цели и така натака. Сите очекуваат, сега ја не сум тука премногу стручен, но сите очекуваат нели тој своето интересот на Соединетите Американски држави, на естаблишментот, да го насочи кон далечниот исток, да не се лажеме, Азија е новиот најбогат и технолошки најразвиен континент во светот. Во Азија се
е најдинамичниот, како да кажам, кој ќе се изучува историјата за 100-200 години, Азија ќе биде во центарот на, на вниманието, особено далечниот исток, значи оној потек Русија, Кина, Индија, Јапонија, Јужна Кореја, Северна Кореја, Бангладеш е тука, нели Пакистан. Тука е и стационирана и американската пета флота, што убедливо најголемиот и најмокниот дел од американската војска. И тука имате неколку суперсили, неколку сојузи, неколку екстремно богати и развиени пазари, држави и така натака. А Европа, поради својата, како што рековме во воведот, нели, својата слаба политичка интеграција како, како субјект, како единствен субјект на политичката цена, таа та паѓа во втор план. И мислам дека е известно дека со тек на време Европскиот континент ќе стане од второстепено значење за светската политика, а иднината на светот ќе се крои токму таму на, на бреговите на, на Тихиот океан, на Индискиот океан, и тоа ќе биде, значи, да кажеме, главната, главниот центар на светот од геостратешки и геополитичка смисла на, на зборовите ќе биде токму Тајван, значи Тајванскиот теснец, Јужното Кинеско море, и тоа е, значи, тука се и најголемите војски во светот, тука се и, и најбогатите земји во светот, тука се и земјите кои најбргу се развиват, но тука и, и значи, сконцентрирана е и најмодерната технологија. Знаете, Европа, Балканов особено, воопшто не е интересен за, за Доналд Трамп, за неговите поддржувачи, за естаблишментот што застана зад него и така натака, но тоа што нормално, тие ќе задржат некакав, ќе задржат некаква форма на интерес во Европа, вклучувајќи и Македонија, не дека не, но ќе биде многу поразлично. Нема да има буткање и терање од нивна страна, а ако тие не буткаат во Европа, па нема да викаат, ај, дојдете побрзо, не. Иванович, благодарам. На овој начин ќе го најавиме она што следно ќе го зборуваме. Меѓународната анализа следува веднаш. Ќе зборуваме за ветувањата на Трамп за запирање на војната во Украина и за запирање на војната во појасот Газа. Што тој вети и што ќе направи, го пречекуваме Андонович во студиото.